Штип заедно со Неготино се општини кои досега од европските фондови искористиле убедливо најмалку пари. Неславниот рекорд Штип го заслужил во изминатиот период, бидејќи од општината немало ниту идеи, ниту проекти кои можеле да бидат заменети со многу вредни инвестиции. Од овие причини, на денес организираната работилница од страна на Европската Унија за користење на нивните фондови, беа презентирани начини како наједноставно да се стигне до пари. As part of the European Union assistance, Значи, како дел од европската помош која што ние нудиме преку овие работилници, денес одржавме уште една успешна работилница и мислам дека успеавме да дефинираме кои се суштинските проблеми со кои што треба да се занимаваме во следниот период при дефинирање проекти. Ние ги препознаваме потребите и нашата помош која што веќе е присутна, па дури до величина од 90 милиони евра, сметаме дека ќе биде понатака насочена кон изнаоѓање решенија за да се решат тие проблеми или потреби кои што ги има заедницата. Needs that we see. Во моментов на располагање за општините во државата стојат повеќе од 90 милиони евра, кои чекаат на соодветни проекти во интерес на локалните самоуправи и граѓаните. Колку од овие средства во наредниот период ќе бидат искористени и уште колку работилници како денешната ќе бидат потребни е неизвестно. Но останува впечатокот дека и кога има пари, за администрацијата е тешко да дојде до нив.